Водата од изворот Шум во Струга од денес може да се користи за техничка употреба, додека за пиење и понатаму останува забранета. Од Центарот за јавно здравје Охрид информираа дека матноста на водата скоро на сите локации кои се снабдуваат од Шум се спуштила на околу 1,7 единици, од дозволени 1,5. Во меѓувреме, обвинителството и понатаму работи на истрагата, а досега поради основани сомненија дека се сторени кривичните дела незаконита експлоатација на минерални суровини и загадување на водата за пиење, доставен е предлог за определување мерки на претпазливост за правните лица, односно се бара забрана да ги посетуваат парцелите каде вршеле ископ, како и забрана за преземање какви било работни активности на подрачјето додека трае постапката. И инспекторот за животна средина, кој вршеше увид на терен, сведочи за низа неправилности во близина на изворите. Констатирано дека и во записник е запишано дека на локацијата нема одобрение за експлоатација на минерална суровина, нема добиено, нема побарано и нема добиено одобрение за поставување на некој објект, конкретно, значи, за таа, на другото ќе кажеме понатака, значи, за таа локација нема побарано, нема добиено одобрение од надлежен орган од општина Струга за расчистување на теренот или за изградба на било која друга инфраструктура, нема елаборат или студија за заштита на животна средина. За случајот реагира и пратеничката на Левица Јована Мојсовска. Зошто не се одземени машините од фирмите со кои се фатени во вршење кривично дело, како што предвидува член 100 од Закон за минерални суровини? Кои институции не го виделе копањето и машините во самиот извор кој ја снабдува цела општина Струга со вода? Ниту обвинителите во Струга, ниту МВР не знаеле и не виделе дека машини се поставени во самите извори во населено место и дека копаат без концесија, со истечена концесија. Улогата на обвинителството и МВР е превентивна, а не откако ќе се случи екоцид. Во општина Струга веќе две недели водата од градскиот водовод е небезбедна и забранета за пиење, откако матноста на водата во изворот Шум беше за 30 пати повисока од дозволеното.